трет ден од вакцинацијата. Вака чекаат рис здравствените работници за да ја примат Pfizer вакцината. Бидејќи здравствените работници од ковид центрите на главниот град се вакцинирале, сега на ред се тие од ковид центрите од другите градови. Еве сот повион процеси вакцинимет на пунктин прапанеш што вентосур пр дудито те пара јам вакцинуар гјитсе 453 пунонјот шандецор га гјитсе 8000 те парачитор. Слушнавме некој од нив како се пожалија за долгото чекање и дека постапката не се одвива според терминот. Меѓутоа пред камера не добивме таква изјава. Две сестри од ковид центрите во Кавадарци која примија првата доза од вакцината, ни рекоа дека процесот се одвива добро и дека воопшто немале дилема дали да се вакцинираат и дека не очекуваат сериозни нуспојави. Многу добро организирано, има ред, термин, се закажува и ревакцинацијата, уште од сега знаеме кога ќе ни биде ревакцинацијата. Очекувам може би некоја локална промена или така ни напомена. Меѓутоа не очекувам некои други да речам ајде проблеми. Прашуваат, значи дали има проблеми со здравје, си ставаш согласно, се подпишуваш и така. Мислам дека нема не би требало да има никакви проблеми со вакцинацијата. За нус појави зборуваме. Мораме да се вакцинираме, да се заштитиме. Биде и че ротираме на ковид центрите, работиме и мораме. Слободно може да се вакцинира. Да, слободно. Не е ништо страшно. Сепак, еден вид заштита. Како што е познато, имунизацијата започна со првите вакцини кои пристигнаа во земјава како донација од Србија. А до крајот на месецот се очекуваат и кинеските вакцини кои земјава ги купи. Меѓутоа, дали размислува владата за некој нов договор додека ги чекаме овие вакцини? Може би со Русија за вакцината Спутник? Премиерот Зоран Заев со одговор. Не се работи за игнорирање никакво. Ние секој пат со достојна почит постапуваме према сите добронамерни понуди. Се работи пред се за одговорност. Ако имате во предвид дека сте ставиле подпис во Ковакс системот, па дури сте авансирале 20% и платиле од парите за вакцината, сте подпишале директно договор со Pfizer и ги калкулирате овие плюс количини на првите од 800.000. Ја знаете отприлика количината во која што Европска Унија официјално објави 70 милиони евра за Западен Балкан, само ако го пресметете и го ставите процентот на граѓани од Република Северна Македонија во Западен Балкан, може да пресметете колку имате количини. Инако од Министерството за здравство соопштуваат дека на страната на интернет за вакцинација се регистрирани 58.500 граѓани, а преку матичните лекари 32.917 граѓани на возраст над 70 години. Вакцинацијата за здравствениот персонал кој е во првите редови во борбата против COVID-19 на инфективната клиника, каде што е поставен пунктот, се одвива во две смени, од 8 часот наутро до 20 часот, од понеделник до сабота.